На македонската забава во Волонгонг ИнТВ му приреди родинденско изненадување на македонскиот пејач Ташко Карамфиловски. Инаку изминативе два месеци, Ташко ја остваруваше неговата прва австралиска турнеја, која што помина повеќе од успешно. Уважени гости, вечерва, имаме роден ден! Роден ден беше вчера, али вечерва ќе го честитаме роден денот на Ташко Карамфиловски. Ташко, Штом си дојдам, тебе ке те земам. Ако даде Господ моме, свадба ке ти правам. И на твојта десна рака, прстен ке ти ставам. За истина, добро вечер, мене Бог, добро вечер. Во два месеци сум тука и на вистина кога, како шо вело, ова вечерва е јаготката на сладок. Да ви се заблагодарам уште еднаш за ова прекрасно изненадување. Јас сум Ташко Карамфиловски, благам нашата прекрасна Македонија. За тој пат сум тука, по иницијатива на Муровен поздрав Симе Брич и Клупилинде од Симе и фамилија Чаковски. Да ви се заблагодарам и се надевам дека ќе се видиме уште многу пати. На вистина сум презадоволен од ова прекрасна моја прва турнеја. Сакам сега со една песна да ја поздравам сите, тој можеме заедно да направиме на убаво најголемо македонско рок, а пред се да му честам и роденденот на најпопуларната телевизија ИнТВ, која на вистина е заедно јас сум 5 години на естрада и 5 години сум соработник со најпопуларната телевизија ИнТВ. Да ги поздравам и овие прекрасни момци кои вечерва заедно ќе се потрудиме да направиме на убава забава. Ви благодарам. Само во години македонци, мале и на сте. Сателитската ИнТелевизија на големата манифестација избор на најуспешни македонци која ја организираше изминатиот викенд во Волонгонг му приреди прекрасно изненадување на македонскиот пејач Ташко Карамфиловски за неговиот 29-ти роденден. Ташко, кој што беше специјален гостин на македонската вечер, ја оствари првата турнеја во Австралија. Изминатите два месеци оствари бројни концерти во повеќе градови каде што ги има македонците, а настапуваше заедно со негови колеги од естрадата, како Гоце Петрески Бараната, неговиот кум Благојче Стојановски Туше, младиот трубач Стефан Ночевски и многу други. Покрај неговите настапи, тој времето го искористи и за дружење со неговите роднини и пријатели, како и ширење на нови познанства. Имаше можност убаво да се прошета и да ги запознае убавините кои што ги нуди прекрасната Австралија. Неговата турнеја заврши, а Ташко е веќе на пат за родната Македонија. Пред неговото заминување од Австралија, Ташко преку статус на Facebook ги поздрави сите оние кои што му помогнаа да се оствари оваа турнеја.
Два прекрасни месеци, успешни за мојата кариера, месеци поминати со луѓе кои ми оставија огромен впечаток, македонци домаќини, музичари, запознав многу нови прекрасни луѓе. Ви благодарам на сите со кои се знаеме, но и оние кои ги запознав од Сиднеј, Мелбурн, Волонгонг, Камбера, Кијама. Благодарност до Симе Бричот, фудбалскиот клуб Илинден, Туше и прекрасната фамилија Чаковски. Ми беше мило што ме прифативте како пејач и ги пеевте дел од моите песни. Ви благодарам на укажаната доверба и на поканата за повторно гостување. А се извинувам на оние кои морав да ги одбијам, бидејќи заминувам за Македонија, па се гледаме за неколку месеци. Ќе ми недостигате убави луѓе, колку и да пишам, малку е, напиша тој на социјалните мрежи. Екипата на естрадниот магазин Естрада Плюс и сателитската Интелевизија уште еднаш му го честита роденденот, а воедно му посакуваме уште многу успешни турнеи.